Наместо работа со одлична заработувачка, како што им било ветено, добиле ангажман во зафрлен објект во Словачка. Група македонци за Канал 5 велат дека останале шокирани кога пристигнале во градче близу Братислава, каде требале 3 месеци да работат во фабрика за телевизори на познат корејски гигант. Се требало да биде поинаку, барем според ветувањата на организаторот на турата. 30 годишен скопјанец кој на несудените гастарбајтери им ветувал брда и долини. Од 60 члената група која во неделата заминала во Словачка, денеска се вратиле само 32-ца. Велат дека истиот организатор има нова тура закажана за 23 јануари, затоа апелираат до граѓаните да бидат внимателни, доколку се дел од ваква сомнителна понуда. Не беше ветувано дека имаме таму смеште, дека се ќе биде како што треба, имаме таму договорена цена. Когато идеме таму, значи немаше врска тоа. Значи, отидеме 60 луѓе, не беше наплатено по 100 евро од секој човек. Когато идеме таму, значи веднаш почна, он имаше психичко малтретирање, имаше обид за физичко малтретирање, пред малку дечкото си отиде, дали од страв, дали што е, како е, не знам, значи. Сакале да ја контактираат македонската амбасада во Словачка, но велат дека не им било дозволено. Велат дека случајот го пријавиле во полиција и дека се загрижени за останатите 20 луѓе кои останале во Словачка. Таму друго видовме. Ние сме знаеле дека имаме смештај, 3 евра сат, плюс 2 евра за јадење. И плюс ни кажал дека ќе има по 12 сати или ноќна смена. А таму се друго беше. Ова е малтретирање. Тие што сакаат за Словачка да заминат, ја апелирам да не иде никој горе. Оти ова е лага. Сите што сакаат уз свој резик нека идат. Канал 5 се обиде, но не успеа телефонски да го добие лицето кое групата го обвинува дека направило измама. Од МВР потврдија дека случајот бил пријавен кај нив.